Ромското здружение Романо Авази до локалната самоуправа утрово ја донесе петицијата потпишана од 550 граѓани, со која бараат од локалната власт да вработи советник од ромска националност, кој ќе се занимава со прашањата на оваа заедница. Имаме собрано петиција од 550 потписа, каде што се потпиша полнолетни Роми, каде што ни ја дадоа довербата за да имаме еден вработен. И исто така, во наредниот период планираме и да се направи еден јавен собир, каде што ќе биде повикан и градоначалникот Славчо Чедиев и ќе му се кажат приоритетните проблеми во општина Велес, со тоа што ќе има и он можност да ги слушне директно проблемите од самото население. Романо Авази, или во превод Ромски глас, две години работеше како граѓанска иницијатива, а како здружение за јакнење и организирање на ромската заедница е регистрирано од ноември минатата година. Оттаму велат дека вакви локални кампањи се спроведуваат во сите општини каде здружението има претставништво. Преку стратегијата за Роми, усвоена од Министерството за труд и социјална политика, во која што во делот за вработување јасно стои дека доколку во советот на општината нема претставник од ромската заедница, тогаш градоначалникот е должен да вработи советник негов личен, за кој што ќе се бави со ромските прашања. Во Велес тоа е и повеќе од потребно, затоа што практично не се вработени по јавните институции и на Ромите им е потребно да бидат во тек со тоа што се случува во општината, кога има некој конкурс, кога има некои други средби и така натаму. Претставниците на здружението денеска биле примени од велешкиот градоначалник и велат дека со оглед на тоа што е во тек изборниот процес и не може да се донесуваат нови одлуки, очекуваат нивното барање да биде разгледано по завршувањето на изборите.